Крвав понеделник во скопско Волково. Кираџија го убил сопственикот на куќата во која живеел и пукал кон неговиот малолетен син, пошто се самоубил. Убиството во кое има две жртви се случило на улицата 25 во Волково утринава во 9 часот. Од полицијата информираа дека смртта на двете лица на лице место ја констатирала екипата на итната медицинска помош. Повредениот малолетник, син на починатиот сопственик на куќата, бил пренесен на скопските клиники и е во стабилна состојба. За сега нема информации која е причината за овој трагичен настан. Примен пациент кој што е од огнестрелно оружје. Во моментот се прават иследувања кај тој пациент. Генерално состојбата е релативно стабилна и пациентот после испитувањата ќе продолжи лекување веројатно на клиниката за пластична хирургија. Предпладнето на местото каде беше извршено злосторството можеше да се забележи брза помош, како и зголемено присуство на полициски екипи, кои вршеа увид и собираа информации поврзани со расветлување на случајот, како и мотивите за убиството. Некои од соседите кои не сакаа да зборуваат пред камера, кажаа дека претходно немало расправија помеѓу двете сега починати лица и беа изненадени што еден ваков крвав пир се случил во нивната мирна населба. Од обвинителството информираа дека двете тела ќе бидат дадени на обдукција, а ќе се вршат и дополнителни вештачења со цел да се утврдат сите околности за трагичниот настан. Ќе се вештачи и подигнатото оружје со кое било пукано. Во последните четири дена ова е второ пукање во Скопје. Во четвртокот на влезот на селото Моране, во престрелка беше повредено едно лице.